Македонските возови од 1. Октомври нема да се обраќаат надвор од државата. Се укинува единствениот меѓународен воз кој еднаш дневно возеше на релацијата Белград-Скопје-Солун. Мажа транспорт не прифаќа земјата да остане без оваа конекција со Србија и Грција. Бара Србија воз и грчки трејнос да ја сменат одлуката за укинување на оваа линија што ја донесоа уште во јануари со образложение дека линијата била економски неисплатлива. Согласно железничките прописи, право на одлучување за сообраќањето на меѓународните возови имаат железничките управи од каде поаѓа, односно пристига возот. Македонски железници транспорт има право да вложи приговор на ваквото барање, но како транзитна железничка управа нема право да одлучува. Од железничката станица информира дека оваа железничка линија била рентабилна, бидејќи со овој воз само во Скопје дневно пристигали или поаѓале 60 на патници. Иако првичната одлука била возот да се обраќа само сезонски, со преговори било договорено линијата да биде во функција до 30 септември, со напомена дека има можности за натамошно сообраќање на возот. Но поради обврски на менеджментот на Србија воз, таква средба може да се случи околу 26 септември или само 4 дена пред укинувањето на оваа линија. Сликата на празни перони во текот на денот ќе се повтори и во текот на вечерните часови. Одлуката да се укине единствениот меѓународен воз кој се обраќа на релацијата Белград-Скопје-Солун од 1. Октомври, Македонија ќе остави без секаква конекција со земјите од регионот. Веќе неколку дена не се обраќа ниту возот кон Косово на релацијата Скопје-Приштина. Меѓународниот воз Хелас Експрес од Белград во Скопје последен пат ке пристигне на 30 септември во 4 часот и 24 минути наутро и ке тргне кон Солун, а од Грција ке пристигне вечерата пред 22 часот и ке се упати кон Белград.